Иако официјалните бројки на заразени со ковид-19 во Тетово бележат благо покачување, сепак амбулантите имаат наплив на пациенти. Најголем дел од лицата кои се обраќаат кај матичните лекари имаат симптоми на ковид. Доктор Светлана Трифуновска вели дека варијантата на ковид-19 која сега е присутна, за среќа дава полесна клиничка слика, но е многу заразна, а овој период во градот има голема раздвиженост поради доаѓањето на печалбарите и организирањето семејни свечености. Треба да прошетате низ градот и да видите колку имаме наплив на странци. Значи, на луѓе, најчесто тие се доселеници, од каде не, значи, од цела Европа, од северниот континент и подалеку. Ради таа зачестеност, прилив, фреквенција на луѓе и присутноста на самиот ковид, односно омикронот, варијантата БА, најочекувано е петка сега во моментов да се шири секојдневно. Фреквенцијата на пациенти во нашите амбуланти е енормно зголемена. Огромен процент од сите пациенти што ги прегледуваме на дневно ниво ви се, значи, симптоматологија на ковид. Според доктор Трифуновска, загрижува фактот што голем дел од пациентите не се тестираат или прават брзи тестови, но на тој начин не се евидентирани во системот. Тие што имаат симптоми, не се тестираат, некогаш не се ни обраќаат на доктор, или се обраќаат за некои други симптоми, па мислат ние нема да приметиме. Значи, тоа се еден тип на луѓе. Втората група вие што прават дома брзи тестови, зборувам за сега овој период што се случува, и третата група што бараат ПЦР, односно ние на сите им нудиме, но има огромен број на пациенти што одбиваат. Секако, симптоматологијата е таа, ја препознаваме. На инфективното одделение во клиничката болница во Тетово пак има едно хоспитализирано лице со ковид-19, но бројот на амбулантските прегледи се зголемува. Во изминатите 24 часа биле прегледани 60-тина лица, од кои најголем дел имале симптоми на ковид или веќе потврдени случаи. Докторите повторно ја истакнуваат важноста на имунизацијата. Иако вакцината не штити од високото ниво на контагиозност, таа штити од тешка клиничка слика и постковид компликации. Препораките се ризичните групи да примат бустер доза.